Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Ова видео нема некои заебанци тука вака сега се креваме. Значи, малку сум поспан, но тоа во ред е. Овој пат ќе ви прикажам едно видео и како едукација за вас и оние кои што планираат да го прават тоа, односно да завршат таа процедура, за да им се овозможи да може да го користат тоа превозно средство. Како да не го возите вашето возило или кола во 2020-та. Така се, не знам што зборувам веќе. Тоа е насловот на видеото и претерано ми се спие. 3 минути е ова видео, да не должиме, да го изгледаме и да видиме како тоа не треба да се вози. Да преминеме. Јас не разбирам што направи таа колата, што толку итно и требаше полукруг да сврти. Не знам дали го примети на неговиот лев ретровизор, што нема ни метро оддалеченост, дека се движи комбе и тоа со доста голема брзина, да не претерам, значи околу 60-тина или 50-тина километри на час. Али окей, дечки, да продолжиме и да не го одовлекуваме ова поспано видео. Давай, стой! Пази, наместо да застане овој човек, уште толку натепал гас, целата колона ја искрши, огромна финансиска штета и хаос, бураз. Буразери, за да не бидете вие како овој овдека, лајкнете, шернете, сабскрајбнете. По сабскрајб, покрај сабскрајб дугмето имате ѕвонче, притиснете го all notifications како би ви стигале известувања кога би прикачил ново видео, знаете тие работи како одат. И како за крај, да не бидете исти вакви клошари, кои што возачката дозвола ја земале онака и не се потрудиле, донирајте и да продолжиме. Значи, колку views, толку донации. 100 views, 100 евра, по 1 евро од човек. Толку е минимумот на PayPal, не можам да го снижам, јебеш га. Корона. Најинтересно е што никој не погоди. Али окей, да продолжиме ние, ќе прокоментираме после две-три кат сцени. Да не одолжиме. Гутема човек, треба. Браво, бе, така му треба, искрши го, маме моја. Хидратација. Знаете ли што е најинтересното? Доаѓа гумава и овој контра, бам! Ама убаво ја фрли, али си го искрши, бе, другарче, предницата на твоето автомобилче. Ја. Ја никад не би се качил повторно кола. Хаос. Јас не знам како е возможно да овие добијат возачка дозвола. А уште не ми е јасно како можат да поседуваат такви автомобили со огромен њутон метар, обртен момент. Не знам. И тоа беше џип сеа што го видовте овдека. Хаос. Да потераме, маме му јебем. Да не доживеам некоја ситуација вака да се преплашам, па да не можам да спијам, ме разбираш? Да не ми влезе сѐ ова од видео у глава, ама тешко дека ќе влезе, зашто неверојатно ми се спие, како што гледате, очите едва ги држам отворени. Тоа е, бе, другарчиња, не знам што ви кажам. Тука имаме некоја си приколка од камион и камион таму. И само се кршат, ништо друго не. Па толку ли лако да не можеш да го фатиш, бе? Не знам што да кажам. Овдека завршуваме со ова видео. Вие оставете лајк на ова видео доколку ви се допадна. Доколку не ви се допадна, стајте субскрајб. А доколку тоа не сакате да го сторите, тогаш имате опција коментар. А доколку не сакате како опција да ви биде коментар, имате опција PayPal, која што можете да направите на многу полесен начин, а и може ќе снимам туторијал за такво нешто. PayPal донации едноставно е, ако не знаете преку линкот да се воведете и да донирате, тогаш креирајте си бесплатно PayPal акаунт. Има колку сакате туторијали како се прави акаунт на PayPal на YouTube. Не е проблем, таму пишува send money и, односно donations. Ама кај вас пишува send money. Кликате, пишувате мојата имейл адреса, а мојата имейл адреса може да најдете во About, исто каде што е линкот поврзан за PayPal донации. И дрмр, дрмр. Кликате, плаќате колку што вашата душа посакува, бидете хумани и така натака. Поздрав, чао.